Одличен контролен натпревар со многу акции и шанси за гол одигра актуелниот шампион на Македонија Кочани и поранешниот европски шампион Машинец од Србија. На крајот се радуваа Кочанчанки, кои стигнаа до минималната победа од 2:1 со головите на Спироска и Јакова. Гостинките единствениот гол го постигнаа од пенал преку сигурната Младеновиќ. Нишлинките уште на почетокот на натпреварот покажаа дека сериозно му приоѓаат на овој натпревар. Создадоа неколку шанси, од кои искористија само една преку Младеновиќ. По примениот гол домаќинките се разиграа и притиснаа кон голот на Машинец. Во една таква акција Спироска во соло акција ја мина и голманката Александра Маринковиќ и израмни на 1:1. Во вториот дел се водеше главно рамноправна игра, во која на крајот поснаодливи беа домаќините, кои преку голот на Јакова стигнаа до победата. За екипата Кочани играа Чакмаковска, Стојановска, Наумов, Веселинова, Арсовска, Митревска, Марковска, Кокаловска, Милевска, Спировска, Салихи. Уште играа Арсова, Јаковска, Миленкова, Стојановска, Аџулеска, Трајковска, Крстановска и Георгиева. Денеска предпладне ЖФК Кочани и Машинец одиграа и втора средба, на која гостите од Србија победија со 5:0. Овој непријатен пораз тренерите го објаснуваат со премореноста на фудбалерките.